Ангеле Гиновски, стоматолог од Охрид, по години успешна работа во родниот град, пред 3 години ја затвора ординацијата и со целото семејство се преселуваат во Германија. Вели дека повеќе фактори влијаеле на тоа. Решиле да заминат и да побараат нов предизвик во животот. Јас имав прилично доста пациенти тука во градот и добро работев, меѓутоа баравме еден нов предизвик за работа. Всушност и се појавија и доста проблеми и во самата работа во однос на помошниот кадар, помошниот персонал. Се сменија многу, да речам, медицински сестри. Одлуката не била воопшто лесна, била донесена после долго размислување. Сега работи во приватна стоматолошка ординација. И патот кој што сега го изодуваме таму воопшто не е лесен, затоа што за тоа се регулирани професии. Кај регулираните професии ви имате одредени предуслови кои што треба да ги исполните во однос на јазик, во однос на стручност, во однос на повторно лиценцирање, и тој пат воопшто не е лесен. Всушност, поради фактот што ние не сме Европска Унија, имаме и малку и отежнат пат кон тој пазар. Но не само можностите за професионален напредок, туку и целокупните состојби во македонското општество се причина за одлука да заминат. Луѓето не заминуваат толку поради, мислам, во последно време поради финансиските причини. Веројатно има и луѓе такви што заминуваат поради тие причини. Меѓутоа, самата обшествено-политичка состојба во државата и една правна несигурност се јавува во самото општество, каде што луѓето не можат да предвидат како ќе се развива понатака политичката или економската ситуација. Вели дека има многу примери каде разликата е очигледна во однос на функционирањето на системот и можноста која државата ја нуди. Тоа е само еден од многуте македонски лекари и друг медицински персонал кои изминатите години се одлучија среќата да ја побараат во некоја од западноевропските држави. Познавам доста во тој регион каде што сум, каде што во моментов живеам, значи тоа е Равенсбург Крајс. Имаме ние тамо едно здружение, Македонски бисер се вика, и во март месец бевме собрани, негде околу 700 до 800 души беа собрани на таа, да речам, прослава, каде што можевме да се видиме. Годишно 200 до 250 лекари од јавното здравство ја напуштаа државата. А Гиновски вели дека неколку пати годишно доаѓаат од татковината. Кога го прашавме дали размислуваат повторно да се вратат назад, еве кој беше неговиот одговор. Ние, значи, се сметаме себе си како луѓе на привремена работа. Значи, ние не сме луѓе кои што рекле, ево, фрливме камен на Македонија и не се враќаме. Во меѓувреме, ординацијата на Гиновски во Охрид останува празна. Апаратурата е надвор од функција, бидејќи и стоматологот кој продолжил да работи една година после него, заминал за Германија. За Гласот на Америка од Охрид, Мики Трајковски.